На 2 август 1944 година била создадена Федерална Македонија во составот на Југославија. Очекувањата на македонскиот народ од создавањето на новата држава биле огромни. Најголемиот дел од Македонците очекувале целосно решавање на македонското прашање. На второто заседание на АСНОМ, кон крајот на 1944 година, присуството на бројни делегации од Пиринска и од Егејска Македонија ги подгревале надежите за интегрално решавање на македонското прашање. Но централната југословенска власт и комунистичките власти во Македонија остро се спротивставувале на таквата идеја. За нив, целосното решавање на македонското прашање било неприфатлива опција. Затоа, уште во првите години од создавањето на државата, се создало големо незадоволство кај дел од македонската интелигенција од таквиот развој на настаните. Уште во 1945, особено 1946 година, започнале да се создаваат илегални групи кои што се бореле за создавање на самостојна македонска држава во нејзините етнички и географски граници. Така, во 1946 година била формирана и организацијата ВМРО, Самостојна демократска република Македонија под протекторат на Америка. На чело на ВМРО СДРМА застанал Глигор Крстески од Прилеп, а во раководството биле и неколку негови блиски соработници и соборци. Оваа илегална македонска организација во почетокот на своето дејствување се ограничила на Прилеп и Прилепско, каде имала најголем број на своји приврзаници. Активни членови на ВМРО СДРМА, а вклучени од Крстески како негови најблиски соработници, биле Благоја Стојковски Бајо, Кирил Костоски Кирца, Костадин Смичковски, Љубен Костоски Чакра, Ристо Јанакиоски, Борка Илиоски, Јордан Николоски, Милош Ристески, Ацо и Коца Алексоски, Блага Џукеска, Благоја Петрески Бучко, Кочо Керпичоски, Кире Расолкоски, Ангеле Грашески, Ацо Спирковски, Илија Андонов Ченто, Владимир Поповски, Александар Георгиевски и Олга Петреска. Дека единствена организација во класична смисла на зборот организација, тоа беше нашата организација, која што се разбира доби и друго име, така, 49. Правда. Да. Но основата беше таа. Ние го одложивме таа борба да ја истакнуваме за самостојна Македонија. Само го одложивме тоа. Затоа што немаше никакви услови, видов никакви услови за една таква борба. Сите овие групи, јас сум ги проследувал, се групи, не се организации. Организација е да, вистина, да имаш статут, да имаш програма, да имаш членство, треба да имаш. Горе-долу се Ние имавме и програма, и, така да речам, статут, нали, правилник на однесување. Го имавме се, и немам јас тие. Еден од вашите. Мрежата на ВМРО СДРМА била откриена од страна на органите на власта во јуни 1947 година, при што на 8 септември 1947 година бил организиран судски процес против неколку нејзини раководители. Окружниот суд во Битола го осудил Глигор Крстески на 3 години престој во воспитно-поправен дом, Костадин Смичковски на 2 години, Благој Стојковски бил осуден на 1 година и 6 месеци присилна работа и Александар Георгиевски на 1 година присилна работа и лишување од слобода. Ваквите судски пресуди биле поради фактот што поголемиот дел од членовите на ВМРО СДРМА биле момчиња на возраст од 15 до 18 години, и ако тие биле повозрасни, казните на македонската комунистичка власт сигурно ќе биле уште поригорозни. Обвинителните акти на сите членови на организацијата биле речиси идентични и ги обвинуваат за наводна поврзаност со ВМРО на Ванчо Михајлов. Делото за кое се обвинува Глигор Крстески е непријателски расположен према друштвеното и државното уредување на Федеративна Народна Република Југославија и Народна Република Македонија, а со цел да се бори против истото, да е со помош на вооружена странска интервенција Народна Република Македонија отцепи од ФНРЈ, да се уништи народната власт, братството и единството на југословенските народи и создаде некаква си самостојателна демократска Република Македонија под покровителство на Америка. Суровите мерки во работните логори не ги поколебале најголемиот дел од раководителите на ВМРО СДРМА. Тие останале доследни на своите принципи. Еден од основачите на ВМРО-СДРМ, Глигор Крстески, по завршувањето на судскиот процес поминал низ вистинска голгота. По затворските келии во Прилеп и Битола, во спровод на милиција, преку затворите во Скопје, Ниш, Белград, Славонски Брод и Загреб, бил испратен во казнено-поправниот дом за малолетници во градчето Глина, каде требало да помине 10 месеци. И покрај тоа што бил малолетно момче, Крстески бил подложен на санкции кои биле извршувани врз полнолетни затвореници, кои намерно биле донесени од други југословенски затвори. Во една ваква ситуација на властите не им помогнале и обвинувањата дека членовите на оваа организација и раководителите се Ванчо Михајловисти, затоа што на површина излегувале сосема други факти. Опасноста од ширењето на идеите и кај голем дел од средношколската младина, па и тие што биле членови на подмладоците на Комунистичката партија, навистина ги алармирале комунистичките власти и во Федерална Македонија и во Југославија. Тука почна веќе гимназијата и учителската школа беа едни од двигателите на таа интелектуална млада снага во градот Штип. Допревме до меѓусебно здружување. Еден ден доаѓа Јордан Мијалков кај мене со еден негов близок човек и ми рече дека ќе треба да се видиме, да поразговараме малку повеќе, бидејќи гледам дека овде во учителската школа има некое раздвижување на национален план. Јас му викам: „Ти, Јордане, од каде можеш да го знаеш тоа? Тоа што го знаеш ти, тоа го знам и јас.“ Значи, разговор е обавено и со него од основачите. И отидовме во куќата на Јордан. Тоа тука го опишуваме. Во куќата и таму создадовме тоа. Првото создавање беше кај Васил, во клисарницата. Отидовме таму и Васил нас ни рече вака: „Вие треба прво и прво да знаете дека патот што го избирате е баги тежок. Едно, второ, тој пат бара жртви, бара издржливост, бара сигурност во себе. А особено откако ќе се заколнете дека ќе ѝ служите на организацијата чесно, гордо и достојно. Затоа поразмислите малце. Утре, во истото време, ќе дојдете тука во клисарницата и ќе одеме во црквата, доколку се согласите, да дадете заклетва.“ Така направивме. Во црквата отидовме заедно со Васил. Васил ги изговара зборовите од заклетвата, нели? И на крајот така заврши: „Доколку предадам тајна од револуционерно дело, да бидам убиен со овој револвер и камак што ги бакнувам. Амин.“ И тука настана една радост, се избакнавме, и сите, посебно Јордан, тако беше он динамичен, темпераментен. Сега сме веќе организирани во партија која се вика ВМРО Правда. Во 1949 година била формирана нова организација ВМРО Правда. Најголемиот дел од членството на оваа организација биле членови од претходната организација. Оваа организација исто така како главен идеал си го поставила обединувањето на Македонија и создавање на една самостојна држава во етничките и географски граници. Ова било под влијание на идеите на македонското револуционерно движење од крајот на 19 и почетокот на 20 век. Идеалот на ВМРО повторно оживеал и во услови на една југословенска федерација и во услови кога само делумно било решено македонското прашање. Името Правда го добивме како веќе оформено од основачите. Меѓутоа, во препораката беше објаснета вредноста и значението на зошто да се вика ВМРО Правда. Заради тоа што навистина во тоа време врз Македонија се правеа големи неправди. Особено во тој период започна во училиштата нагло да се изучува српскиот јазик. Почна веќе во учебниците, учениците да се служат со учебници кои што беа на српски јазик. ВМРО како ВМРО си останува историска вредност и сите тие вредности ние ги прифаќавме, бидејќи тоа е организација која што ги носи сите национални вредности на Македонецот за негово национално создавање на држава, национална држава. И околу тоа ич не се двоумевме, целосно го прифаќавме тој идеал и почнувавме постепено да го продлабочуваме тоа. Почнавме веќе да набавуваме преку Васила и книги кои што го раскажуваат тоа. Дојдовме до книга, Стојан Лозата дојде до книга во која што беше опишано создавањето на ВМРО, 93-та година. Дојдовме до книга која што зборуваше за спомените на убиството на Гоце Делчев од Јаворов и постепено веќе ние навлегувавме во таа содржина повеќе и што е најбитно. Тоа ние не го правевме со некоја задача конкретна партија создаваме. Според сеќавањата на Илија Христовски, нелегални групи на ВМРО Правда имало во повеќе делови на Народна Република Македонија. Во Ресенско, во организацијската мрежа на ВМРО Правда, влегле следниве личности: Митуше Ленчевски, Науме Нечовски, Ване Божиновски, Јордан Лозевски, Боре Андреевски, Тоде Тасевски и други десетици членови. Во Скопје биле формирани повеќе комитети на организацијата во неколку средни училишта со членство од речиси сите делови на Народна Република Македонија. Групата во Средното медицинско училиште ја сочинувале Мирко Ѓорѓиев, Никола Казанков, Панде Пешев, Илија Христовски и други. Во Економското училиште, членови на ВМРО Правда биле Душко Стаменов, Кочо Ников, Александар Диневски и Димитар Димитров. Нелегалната група во Средното техничко училиште ја сочинувале Ѓорѓе Јаневски и Владе Мицковски, а во Средното музичко училиште Јован Лазаровски. Според Христовски, организацијата имала свои членови и во армијата, а тоа бил Ристо Поповски. Значи, со еден збор, Правда беше организација која што имаше за цел да ги исправи сите неправди што се прават на Македонија, на македонската национална свест, на македонската национална вредност. И како таква почна да дејствува. Мрежата на оваа организација ВМРО Правда започнала да се шири и во останатите делови на Македонија под грчка, односно под бугарска власт. Главен пункт било селото Трботивиште во близина на тогашната државна граница. Јас во Трботивиште селото, кај Марковски Методија, во куќата на Марковски Методија, успеавме да заколнеме 16 момчиња од тој дел, пијаничкиот дел, разловечкиот дел, тај, во неговата куќа. На тоа нешто имаше најголем одзив, затоа што луѓето почнаа веќе да прават омасовување и почнаа веќе да предизвикуваат инциденти, кои што идеа во прилог на осознавањето на Македонецот против тенденциите за негово уништување. На 23 јануари 1997 година во болницата во Гевгелија почина Константин Калеников. Кога почина, имаше два сина, имаше жена и поголемо полициско досие. Наредниот ден, на неговиот погреб на градските гробишта во Гевгелија, покрај најблиските, роднините и пријателите, присуствуваа и двајца службеници од Одделението за државна безбедност во полицијата. Агентите, по налог за евиденција, ги снимаа пријателите на починатиот заведени под графата македонски националисти. Тоа се случи на 24 јануари 1997 година. Три години подоцна неговата сопруга Љубица го доби полициското досие. Првпат во својот живот го виде непознатото име на својот маж. Таа не знаеше ништо за овие работи во полицијата. Не знаеа ниту нејзините синови, ниту снаите, ниту внуците знаеа дека нивниот покоен дедо, македонски националист, во полицијата имал име Пајак. Кочо беше едно момче од најнапредните во гимназија, во Трговска академија. Тогаш се викаше Трговска академија, сега е Средно економско училиште или Борис Кидрич. Потоа, он меѓу најнапредните и се зачлени во, оваја, организацијата на ВМРО Правда. Потоа, бидејќи тогаш имаше и овие младински организации, него бараа да го исклучат од младинската организација, бидејќи беше член на таа врховистичка наречена организација. За време на феријата, он ноќта на 13 јули 50-та година идат од дома, од кревет, го зимат и го носат во затвор. Тоа значи имал он само 17 години и един месец. На него му се водеше досие од почетокот. И додека беше во војската, он имаше досие. Он се водеше под псевдонимот Пајак. И Пајак беше пратен, имаше доушници кои што го пратеа од почеток до крај. Мојот дедо е затворен исто за ВМРО 4 години. Татко ми е исто 4 години. Така да, коренот потекнува од тука и таа е вистина. Добар, многу добар родител за фамилијата. Добар према друштвото, поштен, а се осеќаше во самата фамилија, иако не збореше дека е прогонуван, на нас децата, да не не малтретира, да не не оптоварува со тоа. Го осеќавме ние тоа како деца, кога требаше да се запослуваме. Тоа го осетивме и лично на грбот наш, дека сме неподобни. Кај да конкуриравме, не одбива како неподобни, како деца на затвореник, што се ја сакал можеби малку повеќе Македонија од некои други Македонци. Во почетокот на 1950 година, ВМРО Правда одржала едно советување, кое некои нејзини членови го нарекувале и конгрес, кое било одржано во селото Стари Град, во близина на Росоман, Велешко. На ова советување дошле претставници на организацијата од сите делови на Народна Република Македонија, а имало делегати и од Егејска Македонија, тројца од Солун и еден од градот Воден, како и делегати од Пиринска Македонија. Членовите на ВМРО Правда на ова советување донеле заклучоци според кои организацијата си поставила за цел да ја прошири организациската мрежа и во Егејска Македонија под грчка власт, како и во Пиринска Македонија под бугарска власт. Делегатите исто така заклучиле дека ВМРО Правда треба да прерасне во општонародна тајна македонска организација, која ќе поведе вооружена ослободителна борба за создавање на самостојна македонска држава во нејзините етнички, географски и економски граници. Како главен стожер во таа борба се посочувала младата македонска генерација, која требало да прерасне во најреволуционерниот дел од македонскиот народ. Советувањето во Стари Град ги формулирало и методите на вооружената борба. Комитска борба, по примерот на комитите на легендарниот македонски револуционер Гоце Делчев, никако партизанска. Во прокламираната борба за ослободување на Македонија, раководството на ВМРО Правда најголема поткрепа гледало во Соединетите Американски Држави. Во своите спомени за начинот на борба на организацијата во Штипско, Ѓорѓи Доцев се сеќава на следното. Во тоа време доаѓа Опата и пренесува да се донесе одлука сите организирани во ВМРО Правда, во учителската школа, за 10 до 15 дена да излезат на Плачковица, каде што се веќе организирани луѓе, од кои ќе се добие оружје, ќе се организираат одреди, бригади, кои треба да се борат за обединување на Македонија, а дека веќе се воспоставени контакти со Пиринска и Егејска Македонија. Според тој план, нашата група требаше да оди на егејскиот дел, на Кукуш. Поради репресивните мерки на грчките, односно бугарските безбедносни служби, многу брзо била растурена организацијската мрежа на ВМРО Правда во овие делови на Македонија. Ваквите сурови мерки на тајните служби на Југославија го принудиле членството на ВМРО Правда да премине кон еден поконспиративен начин на делување. Тоа пред се било заради опасноста од откривање на мрежата на оваа илегална македонска организација. Затоа и во случаите кога биле откривани некои нејзини членови, провалите се ограничувале само на одреден број на луѓе, токму поради фактот што дел од тие луѓе помеѓу себе и не се познавале. Тоа ја спречувало опасноста од целосно уништување на ВМРО Правда. Фактички ние сами меѓу себе не се знаевме. Затоа што и го избравме тој систем на тројки, така наречено, каде што едниот се знае еден, но натаму никој ништо не знае. Па и покасно, кога ги правевме конгресите, и во Скопје, и во Градско, и така натаму, па и кога ги припремавме исфрлањето на четири на Плачковица, и тогаш не си ги знаевме имињата. И не ги знаевме сите. А се знаевме сите, мене ме знае Јордан. Лозата го знае Јордан, Лозата не ме знае мене. И тоа е една работа толку. И највише бела има овие од УДБА, кога не позатвара, што не можеа да не откријат на тај план. И може слободно да се констатира дека поради ваквата констелација на односите и поради ваквата поставеност на ВМРО Правда, таа успеала да ги преживее сите репресалии и сите мерки на тајните служби на Југославија и да преживее како организација дури до доцните 80-ти години на минатиот век. За податок само нека послужи фактот дека во период од 10 години од средината на 70-тите до средината на 80-тите години биле фатени и осудени само неколкумина членови на оваа организација. Начинот на дејствување на ВМРО Правда бил најмногу по пат на праќање на декларации и петиции до македонскиот народ во обид народот да се увери дека тогашната комунистичка власт погрешно ја води основската македонска држава. Тоа биле главните мерки и методи на дејствување на ВМРО Правда. Но имало дел од членовите на оваа организација кои што исто така барале дејствување по вооружен пат, иако тој број на членови бил ограничен. Токму овој податок го искористиле и тајните служби и безбедносните служби на Југославија во обидот да ја дискредитираат оваа македонска организација и да ја припишат некакви сосема поинакви туѓи цели. Неспособноста на УДБА и на сите тие крлежи што работеа во таа УДБА против интересите на Македонија и македонскиот народ, почнаа да измислуваат работи. Методите што ги применуваа беа невероватно драстични. Нив ги интересираше многу Тработивиште, ги интересираше Пробиштип, ги интересираше Гевгелиско Богородица, бидејќи таму најголем број на луѓе веќе ги прифаќаат тие идеи. Они имаат сигнали, меѓутоа немаат документи со кои што може да потврдат дека тие деца учествуваат во партијата, во организацијата ВМРО Правда и дека ги организирал нив тај и тај. И сега на истрагата, Применуваат тоа електрошокови. Тие електрошокови беа ужасни. Од нив не се умира, ама многу лесно се предава тајната. Јас ќе го кажам за мене. Не сум разговарал со другите. Тоа е едно малечко собиче вака, темно е целото, само има две црвени сијалички. И сега ти вика, јас ќе те прашувам, ти ќе одговараш само со да или не. И сега почнува. Тој изгаснат црвените сијалички и се направат тие две, като оди врн, тука ти поминат преку ова, нели? Паднеш ти во безсознание и он го поставува прашањето. Е, тоа се вака, кога ми го постави прашањето, кажи ги имињата, едно, две име, кажи, имаше ли заколнување во Трботивиште? Во мене, видите сега, тоа се секундарни игри, ја донесувам одлука, више готово, ќе изуствувам, да, види, ќе изуствувам, меѓутоа нешто победи силно во мене, ама Ѓорѓи така умираше, да, не бивај предавник, мајка. И не го кажав тоа. Добро, штом не го кажав, ќе паѓаш тоа во несвест, вода, масажи и да те оживеат. Едно 15-20 минути така. Тоа тука масира, доаѓа специјално тие, увежбани се, и вода става тука, по грбот и така натаму. И ми вика мене, кога се осозна, ова у Пролече се одиграва ова. Ова полициска станица Пролече. Тај Свето Митревски го правеше тој, тај баба му. Готово е, бе, Ѓорѓи, готово е. А го доведоа и Чамински, Стојан. Го доведоа, знаете зашто го доведоа него? Затоа што со Чамински јас сум соученик. Во учителската школа заедно учевме и во една клупа седевме. И он кај мене требаше на емотивен план да делува. Ајде, ги гледам. И гледај сега, мамо. И ги става рацете, вака, гледаш, гледај. Едното друго ли се? Да. Те се, о, се заклопува. Се, така си признати. Уште малку ќе ме расплака, да. Што сум признал, бе, Стојан, не кажи. Кажи, еве, кажи, тоа и тоа, ја преди се не сум бил во Трботивиште. А среќа и тај Методија не призна ништо. И него го претепале таму. И, добро, ќе видиме на судењето. Ја не верувам дека ќе допре до судење сега. Во тоа време го слушал тоа. Имат они тие микрофони, горе го слушам. Тоа сето овде што се случува, таму го слушат они, тај Свето Митревски. Тај гад беше еден. Доаѓа од таму налутен. Зашто јас сум се инатил? Не сум признал дека сум признал. Абе, оште ли не признаваш ти, бе, говедо, едно ме грабна главата и од ѕидот ми ја тресна. И поново па доле. Па таму, и така. И се разбудувам, е сега, сега јасно ти е дека ти е све јасно. Јасно ми е. Што ти е јасно? Тоа што ти е јасно тебе, тоа ми е на мене јасно. Дека на мене не ми е јасно ништо, па и на мене не ми е јасно. Абе, ти нас говедо, ќе не прават, па, ќоте ти. Тоа се си пишува во пресудата, си пишува и во истрагата, ја го имам истражниот материјал, цел. Значи, судењето наше траеше 27 дена, од кои што 21 ден активно, и не судеа секогаш од 8 сатот до 2, од 2 не пуштаа да идеме да ручаме и од 4 до 8 сатот. Тоа се движеше постојано така. Е, сега големината кај нас беше што сите ние, и ова да го кажам, па после вие може тоа ќе... Видите, првиот ден доаѓаме на судењето, а више не се знае самиот, не се знае самиот затоа што испаѓаш од ќелија, се возеш, комбе те возат, доаѓаш у судот, те затварат во кафез, да немаш контакт, те вадат од кафезот, те носат во судницата, а не судеа во свечената сала, озвучена целата, и внатрешно и надворешно, микрофони ечат, таму. И Кога влегуваш внатре, не смееш да погледнеш внатре во земјата ќе гледаш. Не смееш да гледаш. И сега замислете, ние околу 9 месеци, 10 у притвор бевме, во ќелии, тоа у Сошутка, и доаѓа сега меѓу народ. Сеќавам се кога сега моите беа во првиот ред, сестра ми, невестата така. И не само мои, и другите, и на Панда, и на Дина, и на... И само чув едно: „Леле.“ Тоа леле повеќе ми нанесе бол отколку се оноа што го претрпев во затвор. И не ставија, одма на секого, со секого автомат тука до него полицаецот. Е, сега, ово сега. Сега јавниот, овај Павел Манев, претседател на кривичниот совет, проширен кривичен совет, со тројца, овие, како се вика овие, што се, поротници, резервни и двојца судии резервни. Значи, чекат они валјда да испоизумреме ние судејќи, не? И го чита тоа и вика вака: „Застапник на обвинението е јавниот обвинител Станковиќ Божидар.“ И тоа кога ми го рече тоа Божидар Станковиќ, кога да го удри некој со нож. Го прочита тоа Павел Манев и јас станувам, господин, така ги викавме, господин, уште тогај нема да, господине претседател. Јас барам да биде сменет јавниот обвинител Божидар Станковиќ. Петре, тоа да ишти каква штама настана у тоа. Леле, овие моите, нашите тука почнаа да пискат. Само вика: „Шо ти треба тоа, Ѓорѓи?“ Дотрча, седи бе тука. Седи. Павел Манев се збуни и он. Повтори уште еднаш, обвинет Ордев, Ордев, под Ордев сум суден, да. Обвинет Ордев, повтори уште еднаш, повторувам. Уште еднаш, повторувам. Кога ја го потврдив тоа, сега прашува, ги прашува и другите дали го прифаќаат мојот предлог. Кој смее да не го прифати? До мене Панде беше. Газам го ти, јасно, да, го прифаќам, прифаќам и Дончо и така тие сите. Седум души го прифатија и сега го даде ова, паузата, после два дена доваѓаме и чита Павел Манев. Вика: „Се прифаќа предлогот на обвинетиот Ордев. За јавен обвинител се назначува Марковски Бундалески Марко, од Галичник еден.“ Па види тоа како ми олеснало на душата. А не зашто? Затоа што тај Бундалески Марко, за да го проучите овај материјал што го има он, треба му време. А он да дојде на него, ние можеме да го играеме него, отколку... А неверојатно имавме уедначена одбрана. И сега таа уедначена одбрана предизвика малку сомнеж кај нив, а посебно кај Марко. И Марко Бундалески вика: „Другар претседател на Кривичниот совет, јас мислам дека обвинетите си имаат договарано.“ „Како бе договарано?“ Павел му вика. „Па така си имаат договарано.“ Тоа го пишува во пресудите и во оние записниците таму. И сега он гледа, се чуде. „Добро, вие во ќелија ли сте, бе?“ „Во ќелија сме.“ Ги прашува тие што не обезбедуваат. После 27 дена ни изрекуваат пресуда. Ѓорѓи Доцев таму мора да се осудува на 1,5 година. На 16 август 1950 година, Окружниот суд во Скопје им изрекол драконски казни на речиси сите уапсени членови на раководството на ВМРО Правда, освен на малолетните членови, кои имале извесни олеснителни околности. Љубен Костовски Чакре и Дане Поповски биле осудени на 5 години затвор со присилна работа и губење на граѓанските права, а Илија Христовски бил осуден на 3,5 години затвор со губење на граѓанските права во период од една година. Идеологот на организацијата, Глигор Крстески, без судење бил одведен во логорот под планината Кајмакчалан, а во зимата 1950-51 година бил преместен да работи на прекопување на мелиоративни канали кај Струмичкото Моноспитовско блато. Во обвинителните акти на сите уапсени членови стоеле истите фрази кои судовите, под инструкции на власта, ги донесувале за сите обвинети за идеите на ВМРО и независна македонска држава. Обвинението врз Илија Христовски било следно. Виновен е затоа што по иницијатива на првообвинетиот Чакровски, а под раководство на обвинетите Поповски Дане и Христовски Илчо, кон крајот на 1949 година, створиле противнародна организација, наречена ВМРО Правда, која имала за цел да води оружена борба против уставниот поредок на Федеративна Народна Република Југославија, со стварање Обединета автономна Македонија. Обичниот македонски народ, па и голем дел од македонската интелигенција, успеале во името на оваа организација и во името на ВМРО СДРМ да препознаат една автохтона македонска организација, поставена на македонска национална платформа. Наводното бугарофилство и поврзување со Ванчо Михајлов немало воопшто никаква основа, затоа што најголемиот дел од членовите на овие македонски организации воопшто ниту го познавале Ванчо Михајлов, ниту имале било какви контакти. Во едни такви услови, безбедносните служби настојувале да ја компромитираат организацијата со фактот што им било подметнувано оружје на дел од членовите и во тој случај тие биле осудувани на монтираните судски процеси на поголеми казни на затвор. Кон крајот на 50-тите и почетокот на 60-тите години, поради големиот број апсења, мрежата на ВМРО Правда значително се намалила. Во периодот од 1958 до 1969 година биле откриени неколку десетици илегални групи на ВМРО Правда во повеќе македонски градови: Скопје, Битола, Штип, Кавадарци, Прилеп, Струмица, Велес, Охрид и други. Против уапсените членови на организацијата, македонската комунистичка власт покренала обвиненија, при што голем дел од нив биле осудени на повеќегодишна затворска казна. Се поставува прашањето, дали злогласната УДБА успеа да ги уништи овие автохтони македонски организации со името ВМРО? Одговорот е секако не. Најголемиот дел од членството на овие две македонски организации останало неоткриено. Голем дел од членството успеало да остане во илегала се до доцните 80-ти години на минатиот век, пред распаѓањето на Југословенската федерација. Идеалите на ВМРО Правда и ВМРО СДРМА се вградиле во создавањето на независната македонска држава. Всушност, тие со своите идеали се предвесници во создавањето на независна Македонија во 1991 година.